Во разговор на владата со тутунарите и произведувачите на ориз се бара изнаоѓање на конкретно решение со кое ќе се зголеми цената на земјоделските производи, како и нивната побарувачка на пазарот. Премиерот Заев истакна дека владата е подготвена да помогне за да се крене квалитетот на производите. Државата ќе помага и секако тоа никој пат не треба да биде доволно, заради тоа што и самото помагање мора да има конечна цел, а тоа е зголемување на приносот по хектар, зголемување на квалитетот на тоа што го произведуваме, колку што може да јакнеме повеќе во првите класи, заради тоа што тие носат и подобри цени во плаќањето. Многу е важно отварањето на новите пазари. Тоа е битка која што ја водиме постојано и верувам дека овој таргет кој што го имаме направено према новите пазари од истокот и Афричкиот континент ќе дада дополнителна можност за многу производи. Може не толку за кочанскиот ориз, но за многу земјоделски производи. Се бориме за дополнителни европски пазари, се бориме и на рускиот пазар. Сето тоа ни е поприлично неосвоено досега. Се со конечна цел да створиме дополнителен надпревар, конкуренција за тоа кој да го купи земјоделското производство, а само така и ќе го платат. Инаку и тотунарите и оризопроизводителите неколку пати поред протестираат за да се прифатат нивните барања, да добијат поголема цена за производите, подобар квалитет и подобар пласман на пазарот за истите.